Привлечната Е-класа на Мерцедес доби поагресивен изглед, поостро подвозје и моќност до 612 коњски сили добиена благодарение на електроните. Плагин хибридниот систем се состои од 3-литарски шесцилиндричен мотор со 449 коњски сили и еден електричен мотор, 120 киловати силен, кој е интегриран во деветстепениот AMG Speed Shift менувач. Комбинираната моќност од 585 коњски сили и 750 њутон метри вртежен момент се пренесува на сите четири тркала преку системот 4MATIC Plus. Сепак, опционалниот AMG Dynamic Plus пакет вклучува поимпресивни 612 коњски сили кога е избран режимот Race Start. Како резултат на тоа, седанот забрзува од 0 до 100 километри на час за само 3,8 секунди. Со опционалниот AMG Drivers Package, максималната брзина е електронски ограничена на 280 за седанот и 5 километри на час помалку за караванот. Природата на приклучниот хибрид дозволува да се вози исклучиво на електрична енергија до брзина од 140 километри на час. Пакетот батерии има употреблив капацитет од 21,22 киловат часови, нудејќи опсег со нулта емисија помеѓу 90 и 101 километар, според циклусот WLTP. Со опционалниот брз полнач од 60 киловати, батеријата може да се полни од 100 до 80 проценти за околу 20 минути. Очекувано, Е53 хибрид 4MATIC Plus доаѓа опремен со сите асоцијации поврзани со AMG, вклучително и засилено подвозје, спортско поставување на потпирањето со приспособлива и прилагодлива амортизација, систем за сопирање со поголеми дискови и стандардно управување на задната оска. Пакетот AMG Dynamic Plus има електронски контролиран диференцијал за блокирање на задната оска, уште поголеми композитни сопирачки на предните тркала и функцијата Race Start. Визуелно, Е53 хибрид 4MATIC Plus се разликува од помалите верзии на Е-класа благодарение на осветлената решетка специфична за AMG и поголемите доводи за воздух на предниот браник. Профилот го дефинираат пошироките предни браници кои додаваат по 11 милиметри на секоја страна и нов сет на алуминиумски тркала од 19 инчи, кои може опционално да се надградат на легури од 20 инчи или ковани тркала од 21 инч. Конечно, задниот дел има четири издувни цевки и спојлер, што го издвојува од помалку моќните AMG Line швинкери. Од типичен стил на Мерцедес, опционалните AMG Exterior Night Package и AMG Carbon Exterior Package се нудат за оние кои сакаат да потрошат пари на црн хром или шминка од јаглеродни влакна. Во внатрешноста, електрично прилагодливите спортски седишта се обложени со вештачка кожа и микрофибер со црвени контрастни шевови, а воланот е покриен со кожа. Инфозабавата има неколку дисплеи специфични за AMG, а MBUX Super Screen е дел од опционалната опрема. Мерцедес AMG 53 хибрид 4MATIC Plus наскоро ќе биде достапен за нарачка кога ќе се знае и неговата почетна цена.